Почитувани ученици, добре дојдовте на мојот наставен час по предметот математика. Јас сум одделенски наставник Билјана Арсовска, доаѓам од Основното училиште Вера Јоциќ од градот Скопје. Денешна наставна содржина за обработка ни е броење нанапред по 2, 5 и 10. Целите на денешниот час ни се да умеете да броите по 2, по 5 и 10 до 100 нанапред и наназад. Да го разберете множењето како собирање на еднакви собироци. Да го разберете множењето како групирање на исти собироци. Исти групи собироци да ги запишувате како множење. Ајде да повториме. Како се викаат броевите при собирање? Одлично. Собирок плус собирок да е еднакво на збир. Како се викаат броевите при одземање? Одлично. Намаленик минус намалител да е еднакво на разлика. Како се викаат броевите кои ги множиме? Броевите кои ги множиме, велиме дека се викаат прв множител помножено со втор множител да е еднакво на производ. Броење по 2. На сликава можеме да погледнеме дека ни е претставена една група на цреши, а вкупно во нејзе има две цреши. Значи велиме една група по две да е еднакво на два. Две групи по две да е еднакво на 2 плус 2, односно еднакво на 4. А можеме и да броиме по 2. 2, 4. 2, 4, 6 цреши. Една, две, три. Три групи по две цреши е еднакво на шест цреши. Повторно броиме по 2. 2, 4, 6, 8. Односно имаме една, две, три, четири групи по две цреши е еднакво на вкупно осум цреши. Односно можеме да го претставиме и со собирање 4 пати 2 плус 2 плус 2 плус 2 да е еднакво на 8. 2, 4, 6, 8, 10. Тука забележуваме дека имаме вкупно пет групи по две цреши да е еднакво на 10 цреши. Како што може да забележиме од наведениот пример, во секоја група има еднаков број на цреши. Тоа всушност го претставува и множењето. Броиме по 2. На сликава ни се дадени чорапчиња. Две чорапчиња, 4, 6, 8, 10, 12, 14 чорапчиња. Да изброиме колку групи имаме. Една, две, три, четири, пет, шест, седум групи по две чорапчиња ни дава вкупно 14 чорапчиња. Да одиме сега со монети. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Можеме сликовито да претставиме, да забележиме дека имаме вкупно, може да изброиме колку групи. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет монети. Девет монети по 2 денари ни дава вкупно 18 денари. Броење нанапред по 2. Тука ни е претставено на првата задача четири множества. Едно, две, три, четири множества. Во секое множество имаме ист број на триаголници, а тоа е два триаголници. Како ќе го претставиме? Четири пати бројот 2 ќе го собереме, односно Во четири множества, четири групи по два триаголници ни дава вкупно осум триаголници. Втората задача ни се претставени да изброиме колку множества. Одлично. Две множества. Две множества по колку имаме вонатре смајлиња? Едно, две, три, четири, пет. Односно, како ни е претставено? 5 плус 5 еднакво на 10, односно две групи по пет да е еднакво на 10. Броиме по пет. На една рака имаме пет прсти. Почнуваме да броиме. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Односно, можеме да забележиме колку групи имаме тука и ги броиме по пет. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 групи ги броиме по пет да дојдеме до бројот 100. Лесно е броењето по пет. Ајде се обидеме тука. 5 плус 5 плус 5 е еднакво на 15. Три групи по пет е еднакво на 15. Овдека имаме монети од 5 денари. Да изброиме колку монети имаме. Ајде на глас. Одлично. Шест групи по 5 денари, односно шест монети по 5 денари. Како ќе ни бидат претставени? Пет, шест пати бројот пет го собираме да е еднакво на 30, односно шест по пет да е еднакво на 30. Кои броеви се содржатели на бројот пет? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Можеме да забележиме дека сите броеви кои завршуваат на цифрата нула и пет се содржатели на бројот пет. Број по пет почнувајќи од 55 до 90. Број по пет наназад почнувајќи од 75 до 40. Можете да ја користите и табелата 100. 5 плус 5 е еднакво на 10, односно бројот пет се содржи два пати во бројот 10. 5 плус 5 плус 5 е еднакво на 15. Бројот пет се содржи три пати во бројот 15. 5 плус 5 плус 5 плус 5 е еднакво на 20. Забележуваме дека бројот пет се содржи четири пати во бројот 20. И можеме да забележиме дека броевите помножени со бројот пет или броејќи по пет се завршуваат на цифрата нула или пет, односно тие броеви се содржатели на бројот пет. Едно множество по пет е еднакво на пет. Две множества со по пет мајмунчиња е еднакво на 10, односно 5 плус 5 е еднакво на 10. Подолу, ајде да броиме заедно. Едно, две, три множества со по пет цвеќиња е еднакво на 15. Бројот пет се содржи три пати во бројот 15. сликава забележуваме дека имаме четири множества, вонатре имаме со по пет триаголници, односно четири множества по пет е еднакво на 20. Подолу имаме пет множества со вкупно по пет смајлиња. Да броиме по пет. 5, 10, 15, 20, 25. Еве ни го збирот. И како пресметуваме? Пет множества со по пет смајлиња да е еднакво на вкупно 25. Еден, два, три, четири, пет, шест множества со по пет цвета да е еднакво на 30. Може да броиме по пет. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Одлично. Може ли да изброиме тука по пет, да почнеме да броиме? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Број на множества имаме еднаш, едно, две, три, четири, пет, шест, седум. Седум множества со по пет пеперутки да е еднакво на 35. Лесно е броењето по пет, нели, ученици? Скоро ќе ја завршиме таблицата со множење со бројот пет. На сликава ни се претставени осум множества со по пет цвета. Ајде заедно да броиме по пет. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Осум множества помножено со пет цвета е еднакво на 40, односно бројот пет како собирок ќе го запишеме осум пати. Имаме тука девет множества со по пет пеперутки. Ајде да броиме заедно. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Девет множества со по пет цвета е еднакво на 45. Со по пет пеперутки да е еднакво на 45 пеперутки. Како собирок, доколку ги собираме, бројот пет ќе го запишеме девет пати. Да ги изброиме множествата со по пет морковчиња. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10 множества. Почнуваме да броиме по пет. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Односно, 10 множества со по пет морковчиња е еднакво на 50 морковчиња. Завршивме множење со бројот пет. Сега почнуваме со бројот 10. Се надевам дека ви беше лесно броењето по пет и дека на лесен начин ја научивте таблицата со множење со бројот пет. Да се обидеме со бројот 10. Една група од по 10 мајмунчиња е еднакво на 10, односно 10 плус нула е еднакво на 10. Две групи со по 10 е еднакво на 20. 10 плус 10 е еднакво на 20. Три групи со по 10 е еднакво на 30. Три по 10 е еднакво на 30. Една, две, три, четири групи. Четири групи со по 10 мафини е еднакво на вкупно 40. Како собирок, бројот 10 ќе го ставиме 10 пати, а како множење ќе напишеме четири групи по 10 да е еднакво на 40. Да изброиме колку имаме. Една, две, три, четири, пет групи со по 10 цвета е еднакво на 50 цвета. Пет по 10 е еднакво на 50. Веднаш тука ви е дадена помош. Една група од пеперутки, две, три, четири, пет, шест групи од по 10 пеперутки е еднакво на 60. Односно, бројот шест како ќе го напишеме како собирок шест пати, односно како множење ќе напишеме шест по 10 да е еднакво на 60. Имаме тука да погледнеме седум групи од по 10 пеперутки. Да провериме дали ни е точно. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 пеперутки. Вкупно имаме седум групи. Да погледнеме. Тука ни е дадено дека имаме осум групи од по 10 моркови. Да пробаме да ги изброиме, да броиме по 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Односно, осум групи од по 10 моркови е вкупно 80 моркови. Како собирање ќе го претставиме на осум места, ќе го напишеме бројот 10. Тука ни се дадени девет групи од по 10 пеперутки, да е вкупно 90. Ајде да се увериме. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Девет групи по 10 пеперутки е еднакво на вкупно 90 пеперутки. И последното, имаме 10 групи од по 10 морковчиња. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 морковчиња, односно имаме точно 10 групи. Сега ви се прикажа и таблицата, односно групирање со бројот 10, почнувајќи од еден па се до 10. Сметам дека ви беше многу лесно и интересно. Битно е да запомниме дека во секоја група треба да имаме еднаков број на предмети. Да повториме. Броење по пет. Запиши со збор и со множење. Колку групи имаме? Со збор, колку групи имаме, дечиња? Имаме 5 плус 5 плус 5 да е еднакво на 15, односно имаме една, две, три групи помножено со пет е еднакво на 15. Маша скокала по две скали нанапред. Започнала да скока од осмата скала и скокала до 18-тата скала. Заокружи ги броевите каде што скокнала Маша. Значи, таа скокала по две скали, почнала да скока од осмата и скокала до 18-тата скала. Почнуваме. 8, 10, 12, 14, 16, 18. Броевите на скали на кои што таа скокала се 8, 10, 12, 14, 16 до 18. Може да изброиме колку скали скокнала Маша, почнувајќи од 8. Скокнала една, две, три, четири скали. Зајакот скока по пет чекори нанапред. Започнал од бројот 15. Обои ги квадратчињата каде што стапнал Зајко. Тој скокал по пет, значи ќе броиме по колку ученици? Одлично, по пет. Почнал од 15. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Забележуваме кога почнуваме да броиме по пет, меѓутоа почнувајќи од цифрата на единиците да ни биде пет, броевите завршуваат на пет или на нула. И последната задача за денес. Кенгурот скокал 10 чекори нанапред. Започнал од бројот седум. Заокружи ги броевите каде што скокнал кенгурот. Еве ни го бројот седум. 17, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, 97. Драги ученици, се надевам дека ви се допаѓаше денешниот наставен час. До видување.